Во првиот дневник на регионалната телевизија У2 ке гледате. Со верификација на мандатите на 120 новоизбрани пратеници, денеска е конституиран деветиот состав на Собранието на Република Македонија. Охрид за новогодишните празници е целосно исполнет со гости. Угостителските објекти за дочекот на новата година ке работат до 7 часот на редниот ден. Децата кои се корисници на дневниот центар Порака Нова денеска се израдуваа на посетата од страна на струшките пожарникари. А во дневниот центар Порака Нова во Струга денеска на предновогодишна средба беше и Дедо Мраз. Заврши сладок декември со Тамаро и Кандид чоколадите. Посетителите на Тамаро денеска ја блокираа 7 ноември. Доктор Габриела Калановска, дел од хуманитарниот тим кој се грижеше за забите на бегалците во камповите во Грција. Сорос сака да го редефинира светот и тргна во отворена војна против Трамп и Путин. Во дневников избор на вестиот, светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Конституиран деветтиот состав на Собранието. Охрид, најпривлечна дестинација за новата година. Градот исполнет во целост. Сорос тргна во отворена војна против Трамп и Путин. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме поопширно за истите во првиот дневник во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија У2. Со верификација на мандатите на 120 новоизбрани пратеници, денеска е конституиран деветиот состав на Собранието на Република Македонија. На седницата присуствуваа 118 од 120 избрани пратеници, а со неа председаваше председателот на Собранието во заминување Трајко Велјановски. Конституиран деветтиот состав на Собранието на Македонија. По верификацијата на мандатите на 120-те пратеници, председателот во заминување Трајко Велјановски, кој председаваше со Собранието, е прекина седницата, бидејќи до нејзиното одржување немаше предлог од 10 пратеници за формирање на комисијата за прашања на изборите и именувањата, како што е предвидено. Седницата ќе биде закажана, како што рече Велјановски, која ќе се создадат деловничките услови за тоа и ги повика овластените представници на партиите да номинираат членови на комисијата за избори и именувања. На тоа, прво продолжение на оваа седница треба да биде избрани председател на Собранието. Фадил Зендели од Движењето БЕСА побара извештајот од ДИК да биде преведен на албански јазик и побара да не му биде верификуван мандатот на Јохан Трчуловски, затоа што, како што рече, тој е хашки осуденик. Председавачот со седницата, Велјановски, кажа дека извештајот е веќе преведен од службите и оти сите документи во парламентот се преведуваат. Во врска со барањето за Трчуловски, посочи дека во Зендели треба да посочи правнички и деловнички пречки и оти не може да бара нешто само врз основа на тоа дали нему му се допаја или не. Работиме по устав, закони и деловник, рече Велјановски. Изборната кампања заврши, рече пратеникот од ВМРО-ДПМН Илија Димовски, додавајки дека Собранието на Република Македонија има одговорност пред сите граѓани и оти затоа е Собранието ги представува сите граѓани на оваа држава. Ова собрание е составено врз база на волјата и граѓаните и сите го представуваме него, истакна Димовски. На почетокот на седницата, Оливер Спасовски од коалицијата предводена од СДСМ во процедурата забележа дека Велјановски не треба да представа со седницата заради тоа што и според парламентарната пракса и според деловникот со неа треба да раководи најстариот пратеник. Најстариот пратеник во собранието на Република Македонија, највозрасниот по години, треба да претседава со конститутивната седница. Вчера разговараме на работна средба. Има секако разлика измеѓу праксата и деловникот и ја мислам дека деловникот преовладува во примената. И така треба да го прави. Врз основа на извештајот на Државната изборна комисија за спроведените предвремени избори за пратеници во Собранието на Република Македонија, одржани на 11 декември 2016 година,
комисијата констатира дека нема основ за оспорување на верификацијата на мандатите на 120 пратеници. Врз основа на изнесеното, а согласно член 13 од деловникот на Собранието на Република Македонија, верификационната комисија му предлага на Собранието на Република Македонија да ги верифицира мандатите на избраните пратеници во Собранието на Република Македонија. За заменици на председавачот со седницата беа назначени пратениците Стојан Миланов и Јусуф Хасани. На конституирање на парламентот не присуствуваа двајца избрани пратеници од ДПЕ. На седницата, која има и свечен карактер, присуствуваа високи представеници на верските заедници, на судската власт, на МАНУ и дипломатскиот кор. Деветтиот македонски парламентарен состав има 120 народни избраници. Најмногу пратеници има коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ 51, коалицијата предводена од СДСМ има 49 мандати, ДУИ 10, БЕСА 5, Алијанса на албанците 3 и ДПА 2. Во овој парламентарен состав нема народни избраници од диаспората поради недоволен број освоени гласови. Владата, на предлог на мандатарот и врз основа на програмата, ја избира собранието со мнозинство гласови од вкупниот број пратеници. Согласно законот, сите угостителски објекти на 31 декември на дочекот на новата година можат да работат до 7 часот изутрина. На 1 и 2 јануари кафетериите ќе бидат отворени до 3 часот на редниот ден, а ноќните барови и диско клубовите до 5 часот на редниот ден. Во пресред на новогодишните празници, согласно постојните законски прописи, Законот за угостителска дејност, работното време за угостителските објекти на 31 декември е до 7 часот на редниот ден. Работното време за 31 јануар е до 07 часот, значи на редниот ден, а за може да работат сите угостителски објекти до 07 часот на редниот ден, а во деновите 1 и 2 до 03 часот на редниот ден, тоа е за угостителските објекти кафе барови. Додека пак за угостителските објекти, ноќни барови и диско клубови е до 05 часот наредниот ден. Работното време е сосема доволно за новогодишните празници, велат инспекторите, но предупредуваат да се почитува јавниот ред и мир, а особено да се внимава да не се точи алкохол на малолетни лица, но и да се почитува законот за заштита од пушење. Апел да се внимава со точењето на алкохол на малолетни лица, значи да не се точи алкохол на малолетни лица. Тоа е голем прекршок и за тоа постојат и драконски казни. Додека во другиот дел, во исто така по закон за заштита од пушење, ќе се прават контроли. А во однос на почитувањето на работното време, мислам дека нема ни потреба се прави контрола за работното време, поради тоа што е до 07 часот наредниот ден. И во годината што изминува, како што појаснува раководителот на пазарната инспекција во Охрид Ѓорги Бошалески, пазарните инспектори вршеа редовни надзори согласно годишните програми на инспекторатот и месечните планови за работа, но беа спроведени вонредни контроли кои се вршеа врз основа на пријави и преставки од страна на граѓаните. Децата кои се корисници на дневниот центар Порака Нова денеска се израдуваа на посетата од страна на струшките пожарникари. Освен тоа што се запознаа со работата на пожарникарите, тие добија и новогодишни пакетчиња и подароци. Корисниците на дневниот центар Порака Нова и децата од посебните паралелки во Струга денеска се радуваа на средбата со струшките пожарникари, кои им доделија новогодишни пакетчиња и подароци, а ги запознаа и со нивната работа. Денеска пожарникарите на територијалната противпожарна единица Струга сакаја хуманоста да искажат со свој допринос. Неколку пати имаме вака организирано хуманитарни акции. И денес одлучивме хуманитарната акција наша, од наша страна, од страна на пожарникарите на град Струга, да им доделиме на децата со посебни потреби, по едно пакетче и некоја табла за цртање, за вежбање, за тие работи. Децата кои се корисници на дневниот центар Порака Нова никогаш не се заборавени од заедницата, особено за новогодишните празници, вели Анита Гагоска-Шутиновска, генерален секретар на Порака Нова. Денеска е последен работен ден од годината и како и обично секоја година организираме прослава во дневниот центар по повод доаѓањето на новата година.
им делиме пакетчиња на корисниците со интелектуална попреченост од дневниот центар, исто така и од посебните паралелки. И останати членови кои се вработени, а се лица со интелектуална попреченост. Оваа година имавме многу донации од хумани луѓе организации кои сакат да донираат пакетчиња за децата со посебни потреби. Освен што добија новогодишни пакетчиња и табли, корисниците на порака Нова денеска се запозна и со работата на пожарникарите. Дружењето беше доста интересно, досега не ни дојде на пожарникарска група, еднаш кај уствари ни дојде пожарникари од Англија, ама тоа беше пред многу години, а некои од корисниците кои што се нови досега не се сретнале со пожарникарите, научија значи то униформата каква им е, на кој број треба да се јава доколку дојде пожар, и така беше едно интересно дружење. Струшки од дневен центар порака Нова и посебните паралелки ги посетуваат 22 деца со посебни потреби. Просториите се задоволувачки, вели Кагоска, но единствениот проблем со кој се соочуваат е немањето средства да се платат стручните кадри кои работат со децата. Но за среќа, како што додава, стручните лица доаѓаат на волонтерска основа. А во дневниот центар, порака Нова во Струга денеска на предновогодишна средба беше и Дедо Мраз. Дечињата многу се израдуваа на неговото присуство, а она што најмногу посакаа се бомбони, чоколади и играчки. Како и секоја година, Дедо Мраз ги посетува најмилите дечиња и на оние што им е потребен се разбира, им доделува подароци, пакетчиња, шекерчиња и оттука продолжуваме низ градот да ги развеселиме и сите останати по улиците. И како што веќе претходно најавивме, Охрид за новогодишните празници е целосно исполнет со гости. Хотелите на Охридската ривиера се исполнети до последното место. Градот најавува богата програма за гостите кои ќе дочекаат новата година на градскиот плоштад. На неколку часа пред дочекот на новата 2017-та, Балканскиот Ерусалим исполнет со гости. Низ центарот може да се почувствува новогодишната атмосфера, насекаде раздвиженост, како по чаршијата и кејот, така и по стариот дел на градот. Охрид е многу красив град. Охрид е многу убав град. Минатата година бевме тука. Воодушевени сме од гостопримството и затоа одбравме пак да дојдеме. Наши пријатели беа тука минатата година и ни го препорачаа Охрид за дочек на новата година. Градот е прекрасен и многу ни се допаѓа. Ќе дојдеме повторно. Увек ми била животна желја доч полје. Од секогаш ми било желба да го посетам Охрид. И сега во Осијек добивме поволни аранжмани и дојдовме тука. Охрид е еден прекрасен град, а посебно сум воодушевен од стариот дел на градот. Според охридските туристички работници, освен гостите од соседството, новогодишните празници во нашиот најголем туристички центар ќе ги поминат и голем број домашни туристи. Најголем интерес за во Охрид имаме од домашниве, значи од Македонија. Има гости, значи доста гости има и од Србија, има и од Црна Гора. Охридските хотели се речи си распродадени за дочекот на новата година. Хотелскиот капацитет ни е 100 на 100 исполнет, имаме група од Бугарија, 150 евра, ноќевање со појадок, плюс свечена вечера и халфборд аранжман. Значи имаме дочек организиран, многу атрактивна понуда даваме, како и секоја година. Понудата за дочекот ни е 40 евра по особа со неограничено јадење, неограничено пиење, на шведска маса со многу луксузни јадења. Голем интерес за прославата на новогодишната вечер има во кафулињата, рестораните и клубовите. За нова година гости ќе гостуваат Елена Велеска и Тајфата. Нудиме мени, значи, со предјадења, три вида, значи, за главно јадење на три вида на месо, десерти и нормално охридски, кој што е за крај, чорба. Понудата, значи, изнесува по 2000 денари по особа. Како што кажав, имаме, значи, гости и од Црна Гора, од Србија, од Бугарија, но претежно најголемиот дел се од Македонија. Охрид со своите природни убавини и богата историја од година во година прераснува во атрактивна дестинација за дочек на новата година. Неизбежен дел од посетата на туристите, барем за оваа сезона зимска, односно околу новогодишните празници, ќе биде Охрид, стариот дел, каде што
неизбежно се посетува Самуиловата тврдина, црквата Света София, која што е од 11. век, една од најстарите, односно најстара црква, активна во Република Македонија. Потоа манастирот Свети Наум, црквата посветена на архангелите, архангел Михаил и архангел Гаврил, заедно со Свети Наумските извори. Годинава за забавата на градскиот плоштад ќе се погрижи Ѓоко Танески, а новата 2017 година присутните на забавата на отворено ќе ја дочекаат со Елена Велевска. Охрид во последните години веќе станува интересен како дестинација за дочек на новата година и така и ова година се надеваме дека барем според најавите и според кажувањата на туристичките работници во Охрид дека Охрид ќе биде пон во текот на новогодишните празници и истиот тој тренд претпоставувам дека ќе се одржи и за божичните празници и секако за нашиот охридскиот најголем верски празник, тоа е Богоявление Водици. Инаку доказ за големата посетеност за време на празниците е и тоа што најпосетуваната интернет страна за апартманско и хотелско сместување Booking за наредните 3 дена од вкупно 429 понуди, слободни се само 39 од нив. Граѓаните со поделени впечатоци за годината која што изминува. Дел ќе паметат по добри работи, а дел по негативни. Но сите се согласни дека очекуваат 2017 да им донесе поголема среќа и просперитет. Годинава што изминува беше динамична и возбудлива, преполна со настани и проекти. Одва денеска ги запраша охриѓани по што ќе паметат 2016 и што им остави најголем впечаток. Има многу работи по што може се памети. Например, прво што вработување има доста, се намали невработеноста. Поминавме мирно, без некои големи турбуленци и тоа е во главно. Па по убај работи јас ја забележав и ми остана впечаток. Граѓаните се надеваат дека новата година ќе биде подобра од оваа што изминува. Па очекувам да се најдобро и нормално, да ви ме уште малце напред, зашто имат по-добро, имат и уште по-добро. Следна уште по-добри, да речам, вработување, да има економската ситуација, стабилност и така. Нормално не се пуба. Да се надеваме дека желбите на охриѓани ќе се исполнат и ќе имаме богата и успешна година. Заврши сладок декември со Тамаро и Кандид чоколадите. Најсреќен на ден пред новата година беше Александар Протогеров, кој освои 95 килограми чоколада. Заврши сладок декември со Тамаро и Кандид чоколадите. Огромен број посетители и верни купувачи на маркетите Тамаро се собраа денес во исчекување на една од најсладките награди досега, доделување на чоколадо на најсреќниот во износ на килограмите колку што е тежок. Најсреќен на ден пред новата година беше Александар Протогеров, кој освои дури 95 килограми чоколада. Среќниот добитник дел од својата награда ја подели со најмладите присутни. Верните купувачи на Тамаро маркетите изминатите викенди има можност да го искористат најповолното пазарење и промоцијата на производите на Кандид. Главната награда се додели пред Тамаро маркетот на улицата 7 ноември, кај поранешно братство. Инаку за купувачите беа предвидени многу интересни игри и забава. Од Тамаро најавија и уште поголеми изненадувања за време на празниците кои следуваат. Америка, која е водечката демократија во светот, избра шарлатан и потенцијален диктатор за председател. Иако Трамп ја ублажи острата реторика од како беше избран, тој воопшто го нема сменето ниту однесувањето, ниту вкусот за советници. Неговиот кабинет се состои од некомпетентни екстремисти и пензионирани генерали, вели Сорос во неговата колумна. Германија, Европската Унија, Доналд Трамп, Владимир Путин се најдоа на удар во годишната колумна на милиардерот Джордж Сорос, објавена во Project Syndicate, со наслов «Потребна е одбрана на отвореното општество». Сорос ги отвара картите и тргнува во отворена војна против новоизбраниот председател на САД, за кого вели дека ќе биде диктатор. Сорос на почетокот на колумната вели дека, како што тој ги дефинира, отворените општества се во криза и е потребна нивна редефиниција. Отворените општества се
се во криза и разни форми на затворени општества од фашистички диктатури до мафијашки држави се во пораст, бидејќи избраните лидери не успеа да ги исполнат легитимните очекувања и аспирации на гласачите, електоратите станаа разочарани од постојните верзии на демократијата и капитализмот, се вели во почетокот на колумната. Под наслово «Што ќе се случува во иднина», Сорос во колумната пишува дека уставот, институциите и медиумите во САД се доволно силни за, како што наведува, да ги издржат владеачките ексцеси и да го спречат Трамп да стане вистински диктатор. Сорос и со прогнози за Европската Унија. Посебно сум загрежен за судбината на ЕУ, која е во опасност да потпадне под влијание од страна на рускиот председател Владимир Путин, чиј концепт за влада не се усогласува со оној на отворените општества. На почеток тој проба да ги контролира медиумите, потоа преку брилјантен потек тој го искористи бизнис моделот на социјалните мрежи да шири лажни вести и така ги дезориентира електоратите и ги дестабилизира демократиите. Вака помогна и Трамп да биде избран. Слични ситуации ќе има и во Европа на изборите во Холандија, Франција и Италија. Во Франција, двајцата потенцијални избраници се блиски со Путин и тие се желни да го успокојат. Кој да победи, доминацијата на Путин во Европа ќе биде неоспорлива. Се надевам дека лидерите и граѓаните на Европа ќе сватат дека ова сценарио ќе го загрози нивниот начин на живот и идеалите според кои е градена ЕУ, пишува Џорџ Сорос во својата колумна. Доктор Габриела Калановска, дел од хуманитарниот тим на Help Point Foundation, кој се грижеше за забите на бегалците во камповите во Грција. Калановска за одва раскажува за условите во кои работеле, но и за животните судбини за кои слушнала за време на волонтирањето во кампот. Во дневников накратко за искуствата на Калановска, а вечера во импромто за деталите на стоматолошкиот тим во бегалските кампови во Грција. Треба да сме луѓе, треба да сме хумани и треба да помагаме секогаш кога можеме, вели охриѓанката доктор Габриела Калановска, која што беше дел од тимот волонтери стоматолози во бегалските кампови во Грција во месец ноември. Таа го пренесува своето лично искуство на искуството на организацијата од која што била дел, станува збор за англиската организација основана од доктори од општа медицина кои што работеле во камп во Франција, кој што сега е растурен. Почнале со медицинска помош и донации, потоа со разместување на кризата во Грција, помошта е префрлилена на островот Лесбос, а во моментов се сконцентрирани во северна Грција, каде што има 16 бегалски кампови. Благодарение на нив, стоматолошката помош за овие луѓе е на многу високо ниво, вели Калановска. Таа додава дека од секогаш имала желба да се вклучи волонтерски во некоја организација, но како што додава, дека тоа досега изгледало многу далечно, затоа што волонтерските организации најчесто досега биле во Танзанија. Калановска се озвала на повикот објавен на социјалната мрежа Facebook. И за бажата што беше итен повик, на ова имавме одговорено јас од Македонија, како најблиска земја на Грција, и од Кипар имаше двајца лекари, периодонтолози Елена и Христо. Значи, ние бевме заеднички тим. Јас отидов малку порано, на 19 имав предавање во Скопје, на 20 веќе отидов во Солун, и ја фатив малку и од тимот предходно, дури од Малезија беше дојден доктор, една од Индија, прво патување во Европа и беше на таа индика, млада 27 годишна докторка, и една докторка од Англија што со пакистанско потекло. Калановска признава дека кога се пријавила била свесна и на ризиците кои што постојат кога се оди во ваков камп од безбедносен аспект, но и доколку се работи стручна работа во странска земја. Работеле во импровизирани услови, но професионално, а пациентите биле премногу благодарни за она што им било пружено. Беа премногу добри, можам да речам дека немаше ден да не ни понудат дали кафе, дали чај, дури на едно место, а тој камп кај што ни испекоја леп, таков на нивни лепшо се кинит, а то се деси во кампот што мене најмногу ме трогна емотивно, не можев да издржам, значи да се воздржам кога видов дека кампот Петра се викаше, имаше и на значи Гардијан пишеше за тој камп многу брзо пред неколку дена, за среќа ги иселиле од таму во хотели затоа што премногу беше ладно. Таму беа сместени јазиди луѓе од Ирак, меѓутоа со своја посебна религија, како посебно племе, и таму живеат во планина. Сите слушнавме за јазиди девојките кои се заробени и кои на ИСИЛ, на исламската држава, на борците од исламска држава, ми служат како секс робови.
Калановска признава дека тоа што го помина во бегалскиот камп е големо искуство за неа и додава дека доколку повторно има потреба, повторно би се вклучила да работи со ваков тим. Во дневникот во ОДВА следува временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне.